10 минути до спиење. Ова е новата сказна на Рианон Филдинг и Крис Четртон и се вика, како што можете да погледнете и вие, Малата сирена или Малото сиренче. И да погледнеме што има оваа сказна. Длабоко под океанските бранови, меѓу дивите морски цветови, имаше една палата со школки како ѕидови и наместо кули, сјајни бисери од различни видови. Во кралството на сирените, малите сиренчиња пливаа наоколу често, но имаш уште 10 минути до спиење. А едно од нив не беше на своето место. Маре беше со делфините. Тие заедно нурка, си играа, скока. 9 минути, се слушна гласот на незиниот дедо. Но Маре си мислеше дека за спиење не е дојден редот. Таа посака да не беше толку мала и сакаше храбра да биде. Па така со само уште 8 минути до спиење, Маре нурна длабоко под еден бран што го виде. Мекото песочно океанско дно ечеше од силното чукање. 7 минути, извикаа крабите, додека од нивните штипалки и нозе се слушаше тропкање. Низ водата пливаа брзо, јато риби во боите на виножитото. Уште 6 минути до спиење, рекоа тие во еден глас. Ако сакаш, дојди со нас. Кога малата опашка на Маре се измори, сите риби беа во заминување. 5 минутки, извика желката без да мрмори, додека тие се движеа околу брегот со пливање. Одеднаш над океанското дно се надвисна сенка голема и густа. Уште 4 минути до спиење. Маре се вивна нагоре, а кулата ја отвори својата уста. Но со само едно плас, Маре пристигна на златната островска плажа. Еден кит помина покрај брегот, се насмеа и кажа: Уште 3 минути. Качи ми се на грбот ако можеш. Капки вода летаа на сите страни, додека се движеа низ океанот, а веќе доцна беше. Со само уште 2 минути до спиење, Маре да ја види палатата веќе можеше. Ти благодарам, рече малата сирена. Го бакна по глава пријателчето кит пред спиење. Уште 1 минутка, се слушна гласот на незиниот дедо, а Маре отплива до креветот без противење. Оваа смела сирена има тајна за чување сега. Една мала авантура е сосема во ред, но дури и сирените мора да спијат во кревет. Драги пријателчиња, сега е ваш ред за во кревет. Добра ноќ.